life. Мова и здание. Демократите бараат засилување на истрагата за американскиот председател Доналд Трамп. Пораки за помирување и решавање на соседските односи меѓу земјите од Западен Балкан, испрати денеска од Македонија, идниот помошник државен секретар на САД за Европа Филип Рикер. И кучињата спортуваат во специјални клубови, ќе ви кажеме повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Ова е гласот на Америка на македонски. Јас сум Анета Шијакова. Демократите бараат засилена истрага за врските на кампањата на председателот Доналд Трамп со Русија. Председавачот со Комитетот за правосудство во Представничкиот дом планира да издаде барања за документи од 60 лица, вклучувајќи официјални представници во Белата куќа и одделот за правда. Барањето е дел од истрагата за врските на кампањата на председателот Доналд Трамп со Русија. Конгресменот Джералд Надлер за телевизијата ABC кажа дека барањата се со цел на американската јавност да ја бидат покажани случаите на обструкција на правдата, корупцијата и злоупотребата на власта. Тој рече дека комисијата сака да види документи од најстариот син на Трамп, Доналд Трамп Джуниор, и Ален Вајселберг, главен финансиски директор во компанијата на Трамп. Надлер кажа дека верува дека председателот ја попречил правдата за време на функцијата. Најмалку 23 лица загинаа, многумина се повредени во торнада кој вчера ја погодија сојузната држава Алабама. Локалните власти велат дека се работи за најмалку две торнада и дека бројот на жртви се очекува да расте. Спасувачките тимови продолжуваат да пребаруваат низурнатините, а според информациите од надлежните, бројни домови се целосно уништени или оштетени. Националната метеоролошка служба издаде предупредување за торнада во сојузните држави Алабама, Джорџија, Флорида и Јужна Каролина. Повеќе од 100 мигранти во саботата насилно влегле во пристаништната област Кале во Франција, при што најмалку 50 од нив се обиделе да се качат на ферибот кој пристигнал од Довер, Англија. Според официјални извори, најмалку 48 бегалци се уапсени додека се обидувале да стигнат до Англија со враќањето на бродот. Француската новинска агенција соопшти дека се уапсени 63 лица. Француската полиција со автобус ги одведе притворените мигранти во седиштето на полицијата во Кале. Двајца од мигрантите паднале во вода, но набрзо биле спасени. Сообраќајот бил одложен за цели 12 часа додека полицијата го пребарувала бродот. Решавањето на спорот меѓу Скопје и Атина покажа што може да се постигне со напорна работа и лидерство, порача едниот помошник државен секретар на САД за Европа Филип Рикер. Тој денеска е во Скопје. Владимир Мирчевски има повеќе. Историски, така Филип Рикер го нарече преспанскиот договор. Актуелниот врвен цивилен представник на американските сили во Европа, кој точно за две седмици ќе ја преземе позицијата помошник државен секретар за европски и евразиски прашања, денеска во Скопје, освен што го поздрави имплементирањето на договорот од Преспа, го наречи пример за решавање на другите проблеми на Балканот. Успехот на преспанскиот договор е сведоштво за тоа што напорната работа и компромисот можат да постигнат ако лидерите покажат соодветно водство. На двајцата премиери треба да им се честита. Верувам дека и другите лидери на Западниот Балкан учат од ова искуство, дека може да се надминат длабоките конфликти од минатото. Ги повика Белград и Приштина да ги нормализираат односите, да дојдат до одржливо решение и Косово веднаш да ги укине високите царини кон Србија. Ја повика Албанија да ја искорени корупцијата и да овозможи владеење на правото. Од Македонија очекува да го задржи реформскиот курс и да се посвети на клучните судски реформи. Предупреди дека регионот од надвор го демнат, како што ги нарече, малигни влијанија, особено од Русија. Our hope for your future is a thriving and stable Western Balkans. Нашата надеж за вас е просперитетен Западен Балкан, на иста линија со нашите заеднички вредности, целосно интегриран во западните институции, отпорен на дестабилизирачки и малигни надворешни влијанија кои би ги попречиле вашите амбиции.
Идниот прв човек на Стејт департментот за Европа и Евроазија веруваше дека САД остануваат посветени на поддршката на Балканот и дека трансатлантското партнерство останува клучно за американската администрација. Рикер, кој за две седмици ја презема новата должност, важи за одличен познавач на регионот. Од 2008 до 2011 беше амбасадор во земјава, а во 90-те години беше задолжен за односите со јавност во американската амбасада во Скопје. По неколку години поминати на други позиции, Рикер пак ќе биде присутен во регионот, но од далеку по висока позиција. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Користењето паметни телефони не е едноставна работа за голем број луѓе кои не знаат да читаат. Сепак една компанија им помага да се поврзат. Од прилогот на Тина Трамп ќе видиме на кој начин се прави тоа. Независно дали се работи за пишување пораки, следење вести или за споделување информации на социјалните мрежи, користењето паметен телефон е поврзано со читањето. Додека тоа не го увидите, не можете да сфатите колку употребата на мобилниот телефон зависи од читање. Како е дизајниран мобилниот телефон за лица што не знаат да читаат? Макс Шаткин работи во младата технолошка компанија LitOS. LitOS е оперативен систем направен за потребите на овие лица. Планираме зборовите да ги замениме со фотографии, видеа, гласовни асистенти. Проблемот стана глобален откако се повеќе луѓе во земјите во развој почнаа да користат паметни телефони. LitOS работи со сиромашно и необразовано население во Индија. Имат пристап до овие телефони, може да ги купат, да платат за интернет, но не и да ги користат. Замислете низ колку екрани и текст треба да помине корисникот за да додаде нов контакт. Со апликација на LitOS, корисниците може да ги фотографираат нивните пријатели, наместо да го запишуваат нивното име. Раул Нанавати. Апликацијата овозможува да се внесуваат и да се пребаруваат имиња и преку гласовното препознавање. Дизајнерскиот тим го следи начинот на кој овие лица ги користат телефоните. Многу често ги пребаруваат последните 4 бројки од телефонските броеви. Не можат сите да ги запаметат. Поради тоа, именикот на LitOS ги прикажува последните 4 бројки од секој внесен контакт. Во иднина, уште поголема помош на корисниците ќе им биде гласовниот асистент што го разбира контекстот. Тој ќе знае што има на секоја страница и така ќе ја дава информацијата. Целта е да им се овозможи на луѓето што не знаат да читаат да добијат нормален пристап до информациите. До сегашното немање можност да читаат повеќе нема да значи и изолација на овие лица. Љубителите на кучиња, нивните миленици ги рекреираат во спортски клубови за кучиња. Таков клуб има во Александрија, Вирџинија. Покрај тоа што ги одржува во добра форма, спортувањето ги поттикнува кучињата и на добро однесување. Дебора Блок има повеќе. Петгодишната Стела редовно доаѓа во Frolic Dogs, спортски клуб за кучиња во Александрија, Вирџинија. Многу е активна. Гледам дека е среќна кога сме во спортскиот клуб. Игра, скокан и зобрач, одржува рамнотежа. Многу е горда на себе. Што се разбира и мене ме прави среќна. Ким Джилиам и незиниот сопруг, двајцата љубители на кучиња, го отворија првиот спортски клуб за миленичиња во областа на Вашингтон пред 4 години. Кога кажавме дека отвораме спортски клуб за кучиња, луѓето превртуваа со очите. Но кога еднаш ке влезете во клубот, ке видите како луѓето работат со нивните кучиња. Уште повеќе се приврзуваат за нив, па и спортуваат со нив. Зиги за прв пат доаѓа во клубот. Сите во новата година одат во теретана, па и тој треба да симне некој килограм. Собствениците може да добијат месечно членство или плаќаат секогаш кога ќе го донесат нивното миленичи. Покрај тоа што ги одржува во форма, спортувањето ги поттикнува кучињата на добро однесување. Сакам да го гледам како скока и игра со другите кучиња. Гледаме што прават другите и ние се обидуваме да го направиме истото. Тука спортува и Скутер, предходно живеел на улица како бездомно куче. Кога го сгриживме, првата година ја помина криејќи се под маса. Беше многу исплашен. Многу работиме со него, така што сега е добро момче. Овој петгодишен германски овчар, спортувајќи останува во форма, откако досега учествувал на стотици локални натпревари. Многу пати освоил прво место, победувајќи и посилни кучиња. Джилиан вели дека работејќи со кучињата, нивните собственици исто така спортуваат. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Ви благодарам на вниманието. Гледајте ни утре во истото време.